квалитет, постигнал високи резултати на домашни меѓународни натпревари. Од другата страна го имаме пак, како да сме и после истената борба пак се случува така да имаме македонско-молдавско финале. Гледат, изградени борачи, квалитетни борачи, цврсти, подготвени, така да без разлика и на мала предност и домашна и како и да е, сепак ќе треба многу напор да се направи за да се победи. Значи, ништо не е невозможно, меѓутоа ќе треба малку повеќе желба. Да, Фати Веселиев веќе неколку години стандарден репрезентативец на Македонија, еден од нашите најдобри борачи од оваа помлада генерација. Да напоменеме дека од 2019-та до 25-та секогаш победуваше на македонскиот бисер. Ќе видиме сега против Василije Дјакон. Јас овој пат се надам дека Фати ќе го потврди својот квалитет и дека има можност да направи резултат. И тоа рековме, многу работи сме во борењето, нови генерации, има доста промени. Самите правила и начинот на будување го направија борењето малку различно од тоа што претходно го знаеме. Кога биле почетоците или можеби кога јас се надпреварував во тој период. Така да треба многу сила. Ако се приметиме ќе видите дека колку се силни, колку се цврсти, колку се значи па и еластичен на некој начин. Иако има цврстина, стегала цврстина на мускулите, меѓутоа многу еластичен. И оно што можеби има повеќе желба и ќе победи. Нормално и треба да биде подготвен. Еластични, цврсти, а брзи во реакциите, да. Добро технички подковани, квалитетно градени за својата тежина или за своите килограми и она што го споменавте претходно ги прави да бидат меѓу оние попознати боречки школи, особено во тие помлади категории. Точно, значи борењето е малку покомплексно за разлика од многу други. Значи, едно време вика треба да си брз како атлетичар, треба да си силен како дигаш на теглови, треба да си умен како шахистите, текаратор, треба да си еластичен како гимнастичар, да си експлозивен. И тоа сето тоа се вклопува и ги прави борачите едни од по така универзални спортисти, да. До сега најизрамната борба. Да, веќе 2 минути помина. Без поени, да. Нема тактизира двајцата како да се плаша да тргне некој да направи. Иако реков дека можеби дава малку предност на Фати, еве тука гледам дека е санкциониран. Да. Значи му се даде опомена и еден поен, бидејќи беше опоменат дека не прави акција. Значи пасивно, да. Да, пасивност и доколку за 30 секунди од опомената не го направи тоа, тогаш губи поен. И сега веќе добива предност молдавецот, меѓутоа гледате сега веќе тој ја добива следната опомена, бидејќи иако начелно прави некоја активност, не влегува во борба. Значи тој само тактизира колку да го направи условно пасивен. И сега ако доколку тие 30 секунди кои ги има ги издржи тука да не освои поен молдавецот, обратно би добил. Еве гледате тука гледаме 7 секунди. Да, тие се 4 секунди кога сега ќе добие поен Весели. Еве, ќе видите сега. За малку 10 секунди сепак останува на семафорот. Да, еве сега би требало веќе да добие, не знам зошто не. Сигнализираше нешто судијата, да видиме последни неколку секунди од оваа прва рунда. Мислам дека треба еден поен за Весели, бидејќи во тие 30 секунди не успеа да направи поен молдавецот. Да, ова е паузата меѓу првата и втората рунда. Во секој случај рековме ова убедливо неизвестната борба до сега. Делува дека нема акција, но секако дека двајцата борачи ја чекаат својата шанса како да дојдат до поени. Стартуваме полека со втората рунда. Фати Весели, црвен дрес, црвена во синиот е Василije Дјакон од Молдавија. Иако не сум сигурен, меѓутоа ми се чини дека можеби остате Весели. Зошто не доби поен, иако задржа, ама еве. Многу тешка една позиција.
тешка позиција во која двајцата се бора да дојдат до поен. Тука може да се Да, случи и и едниот контра, и да. другиот добие. Гледате се како се Да. движи работата кога и едниот и другиот е во позиција да добие поен, меѓутоа вклештини на некој начин. Да. И успеа тука, иако беше во напад Весели, да се задржи, бидејќи после имаше сериозен контрнапад кој успеа да се одбрани. И нормално е тука мала реакција, бидејќи беше силен притисокот и кон ногата и така да може ова да направи проблем во продолжението на борбата. Тука е докторот. Да. Роберт Велков, да. Тој е доктор И исто така легенда и во борењата, Легенда, и да. воопшто во Радовиш, да. Да. Тој беше со нас дел кога ја освоивме и европската и светската Така. титула, не крепеше, ни помагаше, заедно со професорот доктор Милош Волчидолов беа заедно во покрај нас со и беше и градоначелник на општина Радовиш и на тој начин помагаше. Еве сега пак е тука со борењето, пак е заедно со борачите. Тоа е нешто што, знаете, интересна работа со борачите, влегуваат еднаш и не излегуваат повеќе. Така, посебна сорта. Да, и како спортски работник, но и како професионалец во струката сега. Значи, споменавме во политичкиот дел на дел од неговата кариера и како спортски работник заслужен за тој медицински дел во боречкиот клуб Бучим Јака, а еве во сега и како лекар во ова издание 50. Затоа заслужи да биде нотиран и претходно имаше една интервенција уште во првата борба. Одиме ние со овие последни 2 минути, исклучително неизвестно до крајот ќе биде Весели Блјаков. Ќе биде многу интересно. Еве сега пак одиме на таа ситуација каде што е упоменат борачот од Молдавија дека е пасивен. И гледа таму има едно жолто знакче каде што се гледа дека за 30 секунди тој треба да ја поправи таа пасивност. Колку не поправи ќе биде казнен. И да видиме сега како ќе се одлучи. Мислам дека тука ќе биде добра предност и доколку се даде поен на Весели, тој ќе има предност и ќе биде во водство. Затоа што втор освои поен. Доколку би останал тој резултат, тој ќе има победа. Еве го поен. Источи времето, претходно зборувавме. А зошто претходно не му беше даден? Веројатно претходно заврши првата рунда. Може би тука беше на крај на рундата, може би ги немаше тие доволно 30 секунди. Не се сеќавам баш да видам, меѓутоа еве гледате, ја има веќе Весели предности. Сега е во водство. Има иницијатива, треба да внимава сега. Бидејќи минута не издржа. За жал не издржа. Пак во предност борачот од Молдавија. И тоа сега со првата акција која што носи поени, претходно беше поради пасивност, практично казни беа оние. Обично тактиката оди до еден дел, меѓутоа некојаш ќе треба да се влезе во кошниц, мора и да се ризикува. Мислам дека повторно ќе треба да левото колено е проблематично кај Весели. Повторно да, рековме дека можеби да му направи проблем таа повреда таму. Тој уште на стартот се гледа дека му беше бандажирано коленото. Има време, фати една минута е. Може многу работи да се променат за таа минута, да видиме дали ќе има сила да го направи тоа. Според оно што го гледам, гледате дека колку е испотен, колку значи прилично многу напор има направено за да издржи во целата таа борба. Димков еве зборуваат 2 пати по 3 минути, но оној кој не влегол на душокот да се бори против квалитетни надпреварувачи, рамни на себе и поквалитетни, не знаат дека тие 3 плюс 3 минути траат вистинска вечност. Да, вечност. Тоа сакам да го слушам како еден искусен поранешен борач, потоа тренер. Јас ќе направам една споредба. Ако гледам атлетичарите, истрчат 100 метра, го прават за 10 секунди или 11-12 секунди. И тие после ќе му треба не знам колку време се оправат. Тука имаме максимални и субмаксимални движења. Нешто што е многу тешко. А тој треба да го повтори тоа трчање од 100 метра 5-6 пати во текот на една акција, тој што ја прави. Тоа е отприлика трчање на 100 метра. Замислете, влез да го собери така натаму, меѓутоа сега гледаме една. Да, тешко. Тоа е една многу само да нема повреда, само и колегиална реакција од страната на молдавците. Јас можам само да му честитам, иако можеше да ја дозаврши акцијата, сепак
да ви кажам, и ретко се случува да има такви работи. Јас може би требало да биде награден и како fair play, може би на турнирот, бидејќи Диакон покажа еден стварно фер однос и мислам дека тука треба да го почитуваат сите они што го следат ова. И така натаму треба да биде горд. Значи, ретко кој така би го направил. Да, се консултира сега и со неговиот тренер Фати Весели, а и со докторот Велков уште еднаш. Завршува, да. Мислам дека во оваа ситуација и не би требало многу да ризикува. Може би подобро да се Здравието направи. е најважно. Да, најважно тој да се опорави, го очекуваат следните првенства понатаму, репрезентативни, клубски и така натаму. Сега ова борба за жал не бака како што е, меѓутоа подобро да ја зачува ногата, да не направи поголема штета, отколку да дојде до некои несакани последици кои понатаму ќе